Гледате дека ние буквално ја уживаме оваа кампања заради тоа што отворивме душа, споделуваме тоа што е вистината, зборуваме со нашиот народ, нема делби и поделби, заради тоа што дефинитивно е историски момент. Дефинитивно е ова шанса неповторлива, која што мора да ја зграпчиме и дефинитивно се работи за нашата заедничка татковина. Република Македонија, се работи за нашите деца и за децата на нашите деца и идните генерации, и затоа сме исправени пред вакво историско време и буквално уживаме во честа што ни се падне на оваа генерација. Конечно Македонија да ја ставиме на шини и да киниса веќе еднаш. Овде сме обединети сите, пред се независни интелектуалци, зад ова движење стојат сите комори, стојат сите спортисти, затоа што сака да влезат во Европа, стојат сите синдикати, стојат сите деловни единици во Македонија, заради тоа што отвараат големи пазари, граѓанските здруженија стојат заедно, сите политички субјекти, освен неколку во државата кои што остана сѐ уште недефинирани, затоа што ова е прашање на кое што вреди да се обединиме. Ова одлука е најважната одлука во вашиот живот што ќе ја донесете. Затоа што НАТО значи солидарност. Ние сме државотворен народ. Нашиот народ секогаш носел мудри одлуки. И овој пат ќе носи мудра одлука. Нема друга алтернатива. Ако има, нека ја каже било кој во Македонија. Па ќе ја разгледаме, ќе ја издискутираме. Не постои друга шанса, не постои друга опција, нема план Б за Македонија. Тоа е. И затоа тоа е единствениот пат. И затоа донесовме одлуки. Но оваа одлука сега јас сам не можам да ја донесам. Нема нешто што може да биде скриено, па што некој ќе го извади од под маса. Не. Ова е транспарентен процес. Ова е врв на демократијата. Ветивме референдум, еве го референдумот. Да се изјаснат граѓаните. Знаете чие ветување беше најпрво? На опозицијата.